Дружејќи се со бесни автомобили со многу конски сили, тестирањето на овој Аурис ни беше како емоционално отрезнување. Нема многу што ново во него, но комбинацијата на караванската каросерија со хибридниот погон беше предизвик за нашите критериуми. Тој во битка за купувачите влегува во вредности кои не се на првите фронтални линии, туку длабоко во позадината. Со неговиот изглед се запознавме пред 2,5 години кога Тојота ја обнови сегашната генерација. Тогаш бевме во дилема што всушност кај него е ново, а што рестилизирано. Непотребно мора да кажеме, затоа што Аурис е производ кој нема многу потреба од освежување. Ниту тогаш, ниту сега за него не може да се каже дека е надживеан од времето. Измените што го доби во облик на ново лице и благите стилски зафати само го поставија во исчекор со останатите модели на гамата на Тојота. Прилично острите линии, посебно назад кај оваа караванска верзија, дополнително се изразени. Складноста малку е нарушена заради компактната големина на возилото, за кое сепак ретко кој ќе каже дека не му се допаѓа. Може би ќе остане рамнодушен, а ако не, тогаш таков ќе стане кога ќе влезе во него. Навистина, никако не може да најдеме одговор на прашањето зошто Тојота е толку строга во дизајнот на интериерите на своите возила. Квалитетот како во проектирањето, така и во изработката се забележува насекаде, но целата слика делува сосема невозбудливо. Дури и семејно ориентираните купувачи за кои Аурис претежно е наменет би посакале внатрешноста да биде малку попредизвикувачка. Ослободена од сите украсни детали и линии, таа изгледа поголема отколку што е. Ергономијата апсолутно владее. Порано, за верзијата со мануелна трансмисија имавме замерка на високата поставеност на рачката од менувачот, но тука тоа не е случај заради безстепениот вариоматски пренос кој доаѓа во пакет со хибридната погонска група. Инструмент таблата и централниот екран се повеќе од прегледни и информативни. Седиштата се одлични и доста удобни, иако за нечи вкус може да бидат малку тврди. Вниманието посветено на деталите прави нивното постоење да се забележи дури и откако ќе седнете во друг автомобил. Накратко кажано, ако за надворешниот дизајн на Аурис може да се рече дека е модерен, внатрешноста е таква што никогаш нема да застарее или здодее. Тоа значително влијае на долговечноста на моделот, посебно во оваа каросериска изведба. Бројните умни решенија во задниот дел ја зголемуваат неговата употребна вредност како семино возило. А хибридниот погон во тоа идеално се вклопува. Присутен во Аурис уште пред демонизацијата на дизелите, тој го издигна на едно стратешко различно ниво. Имено додека токму караваните со оваа големина најмногу страдаа под налетот на малите каросерии, Тојота реши да им се спротистави со алтернативната технологија. Комбинацијата од 1,8 литарскиот бензински агрегат со електромотор располага со вкупно 136 конски сили и за жал само 142 ньютон метри. Кај ваков тип возила бројките за брзината и забрзувањето се споредни, но затоа оние за потрошувачката го имаат главниот збор. Фабрички декларираните 3,6 литри на 100 километри се тешко достапни, но и со постигнатите на тестот околу 5 литри ретко кој нема да биде задоволен. Возењето е типично како кај сите хибриди. Тргнувањето е бешумно на струја, но малиот капацитет на батериите не дозволува долго бензинскиот мотор да остане во мирување. За некоја електрична автономија не може да зборуваме. И не треба. Интегрирањето на компонентите е на толку високо ниво, што човек воопшто не треба да се заморува кога што работи. Едноставно треба да се седне и да се вози. А возењето со Аурис е пријатно во сите ситуации, освен кога треба нагло да се забрза. Тогаш бучавата јасно го става на знаење хибридниот карактер на возилото. Недостасува малку култивираност во голема мерка заради CVT менувачот. Освен сумата од 20.500 евра кои во Тојота Автоцентар ќе ви ги побараат,
тоа е цената што еколошки и освестените треба да ја платат. Како надомест ке добијат практично увечен автомобил во чиј заден дел собира 530 литри, а со соборени седишта и до тавано дури 1660. Добиени се со продолжување на хечбек карсеријата за скоро 30 сантиметри, додека меѓоскиното растојање е задржано. Тоа значи и еднаков простор за нозете на патниците назад, кој и не е така раскошен. Но место за критики нема, бидејќи тој сепак е во рамките на просекот во класата. Затоа пак количината опрема е далеку на тоа, и безбедносната, и комфорната. Тука замерки нема, само задоволство. Тоа, впрочем, беше и целта на Тојота со комбинирањето на караван каросеријата и хибридниот погон. Со нив Аурис располага со уникатна предност во битката за купувачите, како со конкуренцијата, така и со кросоверите. Таа во времето кое предстои ќе биде неизвестна, но за Тојота нема повлекување. Вешто, користејќи ги своите стратешки предности, јапонците за 20 години продадоа 11 милиони хибридни автомобили. Тие во Европа сочинуваа 40% од купната продажба на марката, кај Аурис пак 2/3. Подобар доказ за успешноста на формулата не е потребен. Жалиме што на нашиот пазар таа не функционира.